7. август 2017 година, термин за регионалните вести на КТВ телевизија. Топлото време продолжува и во наредните денови. Од Министерството за труд и социјална политика информираат дека се извршени 207 инспекцијски надзори, донесени 84 забрани за работа. Работодавачите да ги почитуваат препораките за работа во топлотниот бран, велат од ова министерство. Министерството за труд и социјална политика информира дека во периодот од 4 до 6 август годинава државните инспектори за труд од областта на безбедноста и здравјето при работа на територијата на Република Македонија извршиле вкупно 207 инспекцијски надзори кај работодавачи за почитување на препораките за топлотен бран. Притоа се донесени 84 забрани на работодавачи кои не ги почитувале препораките да не се работи на отворено во периодот од 11 до 17 часот. Како што информираат од Министерството, најмногу забрани се во градежниот сектор 67, во преработувачката дејност 2, земјоделската дејност 13 и рударство 2. Државните инспектори за труд вршеа инспекцијски надзори кај работодавачи во овие дејности. Работодавачите ги добиваат во писмена форма следните препораки со нагласување дека мора да се придружуваат кон нив, бидејќи во спротивно ќе бидат санкционирани. Потребна адекватна вентилација и поможност климатизација во затворен работен простор. Да не работат на отворено за време на најтоплиот период од денот, особено во периодот од 11 до 17 часот. Промени во организацијата на работниот процес, воведување две смени на работа. Обезбедување за солништа каде вработените можат да се разладуваат одреден период во текот на работата. Почести паузи во текот на работата и консумирање течности. Работната облека да биде од лесна порозна ткаенина, а при работа на отворен простор, очила и капи, предупредување за зголемени опасности од несреќа при работа пожари. Со оглед на тоа што територијата на Република Македонија и денеска се наоѓа во портокалова фаза, работодавачите се обврзани и понатаму да ги почитуваат дадените препораки и да се грижат за безбедноста на вработените во услови на топлотен бран, се вели во сообштението од Министерството за труд и социјална политика. Втор ден гори атарот на кавадаречкото село Галиште, во оган е местото викано Србиново. Во гаснењето вчера се вклучија и два авиони на Дирекцијата за заштита и спасување. Денеска се очекува помош од два хеликоптера. Горат ниско стеблеста дабова шума и сува древа во аторот на кавадаречкото село Галиште. Петко Ристовски, шеф по заштита на шуми во подружницата на македонски шуми Борот Кавадарци, информира дека пожарот кој избувна во петокот на прилепската територија и се уште е активен од синоќа е префрален и во кавадаречкиот дел. Зафатени се околу 2 хектара во кавадаречко кај местото викано Србиново. Во гаснењето учествуваат работници од подружницата на македонски шуми од Прилеп и Кавадарци, прилепски пожарникари и луѓе од ловиштето Сафари, информира магистер Ристовски. Според него, на терен синоќа се делувало до 12:30 часот. Во гаснењето на пожарот помогнали два авиони на Дирекцијата за заштита и спасување. Денеска на помош очекувам и два хеликоптера. На терен имаме десетина луѓе од подружницата Бор Кавадарци. Тука се од ловното друштво луѓе од Прилеп. Пожарот се уште гори. Ја употребуваме сета механизација, иако застарена, но делуваме и со сета сила, додава Ристовски, кој искрено се надева дека во текот на денешниот ден пожарот ќе биде локализиран. Инаку веќе јавно и гласно се говори дека речиси во сите пожари настанати во Македонија причината е човечки фактор, иако надлежните постојано апелираат да се внимава и да не се престојува во шума. Намерно или не, последиците од ваквите штети ќе ги трпиме сите ние. За настанатите штети дополнително ќе се утврдува, надлежните искрено се надеваат дека ќе проработи и свеста кај граѓаните. До затварањето на вестите, пожарот беше се уште активен, не информира магистер Ристовски и нагласи дека огнот се ширел со голема брзина, горела се по голема површина на ниско стеблешта шума. Денеска одржа пресконференција Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Кавадарци, на која обвинија дека владата на СДСМ планирала во Кавадарци да направи мигрантска населба. Почитувани, владата на СДС планира во Кавадарци да направи мигрантска населба. СДС донесе акцијски план за вдомување на 200.000 мигранти на територијата на Република Македонија, со што Македонија од транзитна земја ќе стане земја во која вештачки ќе се менува демографијата на населението.
Градот Кавадарци, исто како Гевгелија, Дојран, Битола и Прилеп, е еден од градовите каде што СДС има намера да сместува мигранти и да им издава наши документи. Општина Кавадарци ниту има можност, ниту ресурси да обезбеди сместување на мигранти како што налагаат. Кавадарци штото почна економски да се развива. Со намалувањето на невработеността се појави потреба за работна сила надвор од Општина Кавадарци. Но, наместо СДС да направи услови да не ни заминуваат младите во западните земји, СДС по налог на некои сили сакаат Македонија и Кавадарци да го наполнат со луѓе кои не им требаат во Европа. Ние во Кавадарци, без разлика на одлуката на владата, нема да дозволиме некои други народи да ни ги земаат работните места. Нема да дозволиме да се наруши безбедносната состојба во градот. Владата на СДС не ги штити интересите на собствените граѓани. На граѓаните им е доста од манипулациите и од марионетските потези. За ова следуваат политички одговорност. Остар демант на кажаното на денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ стигна од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Ова е чиста лага и груба манипулација на граѓаните. Не се планирани никакви бегалски кампови во Македонија, а особено не во Кавадарци. Најостро ги демантираме денешните тврдења на ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци дека владата планира да гради бегалски кампови од кои еден и во Кавадарци. Ова е чиста лага и груба манипулација со јавноста и граѓаните на Кавадарци. За жал, со однесувањето од последните неколку месеци, ДПМНЕ покажа дека е една несериозна банана партија која без никакви факти, документи и податоци излегува со пресконференции каде раскажува трачеви и шири лаги и невистини. Ние како владеачка партија најодговорно тврдиме дека ниту се планирани, ниту пак ќе се градат бегалски кампови во Македонија, особено не во Кавадарци. Одговараат од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Бараме подитно да им се извинат на граѓаните на Кавадарци поради тоа што ги вознемируваат со вакви лажни вести. И уште еднаш, најсериозно и најискрено ги советуваме да се фокусираат на реформирање на својата партија од криминалните структури кои изминативе 10 години економски, социјално и културно ја упостошија Македонија. Понатаму во реакцијата се вели, бидејќи ако продолжат со ваквото несериозно и трачарско однесување, не само што катастрофално ќе ги изгубат локалните избори, туку ќе станат и маргинална партија на политичката сцена во Македонија. Стои во писмената реакција од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Почнаа работите на локалниот патен правец Манастирец Трстеник. Ке се изведуваат градежни работи, кои во првата фаза ќе чинат 3 милиони денари. Стартуваа работите на локалниот пат Манастирец село Трстеник во висина од 3 милиони денари ке изнесуваат градежните активности кои ке бидат завршени во првата фаза од изградбата. На стартот се одводнува теренот и се градат канавки, ке се рамни целиот пристап, па ке следуваат и останатите фази кои ке финишираат со асфалтирање. Увид во работењето денеска направи градоначалникот на Општина Росоман Стојан Челазов. Тој потенцираше она што е ветено на граѓаните, ке се реализира. Она што го најавивме во претходните емисии, дека ќе се почне со изградбата на патот Манастирец-Трстеник или ако сакате Трстеник-Манастирец. Значи се отпочна, ова е негде во висина од 3 милиона денари заедно со ДДВ и 2 милиона се обезбедени од бирото за регионален развој со по претходно аплицирање на Општина Росоман и 1 милион значи кофинансирање на Општина Росоман. Така да ќе во овој дел на изградбата имаме 12 премини преку за одводнување на вода и искуп на канавки и дел подобрување на постелката, односно само подобрување на патниот правец. Со искупот на канавките и со одводнувањето на водата, че веќе ќе имаме простор пред нас да во наредната фаза, кога исто како и слично, може би не исто, ама слично како и Сирковскиот пат, околниот пат Росоман-Сирково, ќе имаме простор да овој патен правец, значи овој локален пат Манастирец-Трстеник го реализираме во наредната, за наредната година, односно до крајот на месец август треба да бидеме известени
по однос на апликацијата до преку Европската унија за подобрување на конкурентноста на општините, каде што имаме аплицирано за со овој пат, каде што 90% од висината на трошковите ќе ги платат, ќе оде преку канцеларијата, односно преку самиот проект, и 10% ќе си го плати општина Росоман. Тука малце ќе ни бидат поповолни условите, но значи нели чекаме да се тоа каже, а во нашите значи планови, бидејќи јас како началник го имам поставен овој патен правец како приоритет, значи да се заврши, иако се случи нешто со, мада ја не верувам дека ќе се случи, бидејќи имам и уверување дека нема да се кратат капиталните значи инвестиции во Република Македонија, дека ќе има напредок, значи очекувам дека овој патен правец ќе почне со изградба уште ова година, а ќе биде завршен во текот на наредната година, и жителите на Трстеник и на Манастирец покрај тоа што ќе стигнуваат до своите земјоделски површини ќе имат пристап, и жителите на Трстеник многу многу поблиско до Кавадарци, а во блиската иднина нели да продолжувајќи го патниот правец Манастирец Рибарци, уште поблиско и до Росоман, до центарот на општина Росоман, а со тоа сакаме значи комплетно веќе да ги завршиме сите патни локални патишта и на Община Росоман да и на некој начин да ја ставиме во листа на општини кај што секое скоро населено место по два и три пати е поврзано со главните магистрални општински и ако сакате и регионални, односно Кавадарци патишта, и мислам дека луѓето и најповеќе го очекува тоа од својот градоначалник, од советот и од цело она што значи одлука што и како да се инвестира во иднина со парите од граѓаните. Агенцијата за супервизија и осигурување ги демантира спекулациите кои се појавија во јавноста. Осигурителната индустрија во првата половина од годинава бележи умерен пораст во сите сегменти од своето работење. До Агенцијата за супервизија на осигурување поднесени се 63 представки, или за 21,1% повеќе во споредба со истиот период минатата година, од кои 43% се однесуваат во делот на автоодговорност. Оттаму бараат зелениот картон да поевтини. Агенцијата за супервизија на осигурувањето сакајчи точно и веродостојно да ја информира јавноста со цел да се избегнат и спречат спекулациите и дилемите кои се појавија во јавноста, информираше дека во однос на прашањето за цената на автоодговорност и зелена карта во Република Македонија, во просек за патнички возила се плаќа најниска цена. Меѓутоа, ова не се однесува на цената на зелената карта. Согласно со Законот за задолжително осигурување во сообраќај, постои законска обврска секое превозно средство пред да биде пуштено во сообраќај да треба да поседува полиса за автоодговорност према трето лице. При тоа, при регистрација на превозното средство, задолжително се обезбедува полиса за осигурување од автоодговорност која има покритие само на територијата на Република Македонија. Превозните средства кои се пуштаат во сообраќај надвор од територијата на Република Македонија треба да поседуваат зелен картон како посебна полиса за автоодговорност која нуди покритие на штетите причинети на трети лица на територијата на страна држава. За оваа полиса, за зелената карта, се плаќа дополнителна премија. Просечната цена за автоодговорност, односно домашно подкритие и на тоа додадена зелена карта, во просек е најевтина во нашата земја споредбено со други земји во регионот. Не беше соопштено дека просечната цена на зелената карта во Република Македонија во просек е најевтина. Начинот на кој што е пренесена информацијата донесува погрешни заклучоци од страна на јавноста, и со право, се вели во демантот на Агенцијата за супервизија на осигурување. Викендов во одмаралиштето Михајлово се спроведуваше дводневен камп за млади, каде акцентот се става на родовата рамноправност. Целта е зголемување на свеста за важноста на рамноправноста, а финансиски проектот го подржува Република Хрватска.
Дводневен камп за млади за родова рамноправност викендот се одржуваше во одмаралиштето Михајлово. Настанот е дел од проектот «Пополни ги празнините», кој го реализира невладината организација на жени «Женско лоби» од Демиркапија во соработка со невладините организации «Младински центар Креактив» и «Чекор кон Европа» од Кавадарци и Демиркаписката фондација «Ценет». Основна цел на проектот е зголемување на јавната свет за важноста на родовата рамноправност и заштитата на женските човекови права. Една од специфичните цели на овој проект е изработка на листа на препораки и активности кои ќе се вклучат во програмата за работа при комисиите за еднакви можности во општините од Тиквешкиот регион, информира Менча Николова, проект координатор на Женско лоби. Предходно, како дел од овој проект, беше одржана работилница насловена родова рамноправност и женски права во Тиквешкиот регион, која беше наменета за членови на невладени организации кои се занимаваат со оваа проблематика. Младинскиот летен камп за родова еднаквост и женски права Чекор по Чекор е дел од проектот «Пополни ги празнините», кој што невладината организација «Женско лоби» од Демиркапија го спроведува во соработка со Младинскиот центар «Креактив» од Кавадарци, невладината организација «Чекор кон Европа» од Кавадарци и фондацијата «Ценет» од Демиркапија. На овој летен младински камп учествуваат 20 млади од Тиквешкиот регион и истите има можност да се запознаат со значењето на родовата еднаквост и женските права, потоа по имите за пол и род, вежба за родова рамноправност и родова еднаквост, како и вежби за родовите улоги и идентитет. Вториот ден од кампот опфаќа разработка на медиумска кампања за намалување на родовата дискриминација и прекршувањето на женските права. Имено, учесниците имаат можност да работат на пораки кои што тие сакаат да ги пренесат до пошироката јавност, а кои што ќе допринесат за да се зголеми свеста за потребата од почитување на родовата рамноправност и женските права. Со тоа е вклучено и снимање на пораки за видеокампањата «Мажи за жени», која што е следна активност од овој проект. Предходно, во рамки на горе споменатиот проект, беа реализирани едукативна работилница под наслов «Родова рамноправност и заштита на женските права». Во тек е разработка на медиумската кампања «Мажи за жени», а ќе следува и месецот на родова рамноправност, кој што ќе се случува од 25 октомври до 25 ноември оваа година. Проектот е финансиски поддржан од фондацијата Екуменска иницијатива на жени од Република Хрватска. Главната активност е месецот на родова рамноправност. Во негови рамки се предвидени и бројни работилници за средношколци и основци, јавни трибини против семено насилство и изработка на видеоспот и медиумска кампања насловена «Мажи и жени», дополнува Николовска. Македонија поразена и од Естонија. Ке се барали виновник за ваквото бламирање на националниот дрес? Македонија се наоѓа на работ на амбисот од европската кошарка, откако нашиот национален тим претрпе пораз на домашен терен од Естонија со резултат 76-80. По двата порази во низа, сега на нашите кошаркари за место во следната квалификацијска рунда ќе им биде потребна победа над Косово, и тоа над 4 поени, но и триумф на Естонија во Приштина во последното коло, меч кој реално ќе нема никакво значење за оваа селекција. Црвено-жолтите одиграа квалитетно само 10 минути. Се останато беше под нивото што се очекува од националниот тим, па естонците, благодарение прецен на одличниот шут од далечина, го добија овој меч. За разлика од мечот против Косово, овој пат стартувавме со Кире Николовски како центар и Александар Костовски како плей, заедно со Војдан Стојановски, Джордан Теодор и Джорджи Чековски. Нашата игра на стартот функционираше безпрекорно, пред се благодарение на одличниот Војдан Стојановски, кој во првата четвртина постигна 13 поени.
Со одличен напад за една четвртина стигнавме до 29 поени. За водство од убедливи 29-17. Но естонците неочекувано се вратија благодарение на беспрекорниот шут од далечина, па на одмор се замина со резултат 42-43. Пред се поради неверојатната серија на погодени тројки на естонците. Јасно беше дека Естонија не може да продолжи да погодува во ист ритм. Македонија заигра подобро во одбраната и повторно го превзе водството 49-45. За Македонија следуваше уште една неспортска лична грешка и тоа овој пат за Тасовски. При резултат 51-50 судиите го измениа критериумот, па досудија намерна лична грешка и на Пасоја за стартот во рекетот врз Чековски. Бојдан Стојановски беше единствениот расположен за игра во нашите редови, но Естонија во меѓувреме погоди две тројки и повторно го превзе да водството 55-56. Продолжија проблемите со слободните фролања во нашите редови, па откако Чековски промаши 4 во серија, а имаше на натреварот скор од 13-25, во последните 10 минути се влезе со предност на гостите од 61-63. Естонците на стартот од последниот период се одлепија на 63-68, но Костовски со тројка ја приближи Македонија на минус 2. Судиите наметнаа еден чуден критериум, па по неколку минути следуваше техничка грешка за селекторот Давидков при водство на Естонија од 66-70. Проблемите со неефикасноста продолжија и откако гостите поведува со 66-73. Давидко победа минута одмор во обид да ги консолидира нашите редови. Влегувањето на Стајич донесе енергија, младиот бек украде топка и положи за 72-75, заведнаш потоа да изнуди уште една изгубена топка од гостинските играчи. Чековски беше еднаш прецизен од двете слободни фролања, но следуваше тројка на Естонија, за потоа Тасовски да промаши положување, па и да направи лична грешка која судиите окарактеризираа како намерна. Без никакво решение, нашите едноставно само можеа да го доиграат над преворот и на крај да загубат со конечни 76-80. Војдан Стојановски со 26 поени беше најефикасен во нашите редови. Джордан Теодор постигна 13, но имаше катастрофален шут од поле. 4 погодени од 12 обиди. А Тасовски и Чековски беа стрелци на по 9 поени. Времето утре сончево и многу топло, попладне со мала до умерена облачност, ќе има услови за краткотраен пороен дожд со ретки грмежи, ќе дува слаб до умерен ветер претежно од југоисточен правец. УВ индекс 9, температура до 40 степени. Емитувавме вести, благодариме за вниманието, имајте пријатни мигови со нашата програма.